податоците говорат дека има драстичен пат во градежништото особено. Дали градежништото во главно во предходниот период се одржуваше на релативно добро ниво врз основа на проектот Скопје 2014 или сепак намалените капитални инвестиции влијаат и за генерално западот во градежништото? Значи, капиталните инвестиции во градежништото не можеме да се пофалиме, поготово во првиот квартал. Оланскат потоа, ако ги гледаме податоците, ќе видиме дека имаме зголемување во однос на првиот квартал. Да, навистина не беше добар. Меѓутоа, морам да потенцирам и повторно е. Мора големите проекти да се работат, како што е автопат од Кичево во Охрид, како што е гасификацијата, како што е железницата, се со цел да бројките се зголемат. Моите очекувања се дека и во моментов, ако гледаме бројните реконструкции и регионално низ државата, еве, тоа можеме да го потенцираме со нашето секојдневно одење на терен. И да видиме, секаде во Република Македонија или се работи на изградба на автопатиштата, очекуваме Ладиновци Штип за многу, многу брз временски период да ја пуштен во потреба. Динамика на прогресна активности на Кичево Охрид сериозна. Реконструкција имаме бројни. 4 експресни автопатишта се работат во моментот.